Добро вечер, почитувани гледачи, 12 февруари, ново издание на анализа на телевизија 24, вечерва во малку поинаков формат. Во првиот дел разговор и интервју со првиот човек на Алтернатива Африм Гаши, дел од опозицијскиот блок на албанските партии. Во вториот дел одиме со разговор со Министерката за култура и воедно една од подпредседателите на СДСМ Бисера Костадиновска Стојчевска. Анализа на нашата телевизија ја започнуваме со разговорот, интервјуто со Африм Гаши. Велам добро вечер и благодарам за поканата што ја прифативте. Благодарам на поканата што ме повикавте. Малку подолго го договаравме ова интервју. Актуелна е самата опозиција на овие албански партии од албанскиот блок. Не знам од каде да почнам, доцна попладнево, вечерва изгласани се 20 нови министри во владата, кои доаѓаат од крилото на Зијадин Села. Тоа е веќе официјално политичкиот партискиот опонент на вашиот сојузник сега, Арбен Таравари. Гаши, направивте анализи по она што се случува во Алтернатива, со кого практично сега коалицирате, дали имате уште една партија или само персоналитет во името на Арбен Таравари, како сојузник во блокот? Па, секогаш кога имало во нашата држава вакви случаеви, за волја на вистината повеќе во албанскиот блок, што не зборува многу добро тоа за нас, сепак председател на партијата е на некој начин и по статут, и по програма, и по тоа што он го представува, е тоа што е по, го представува партијата највеќе и најмногу со што се идентификува една политичка партија кај нас е председателот. Ја не би сакал да навлезам во тоа, во каков процес они ќе навледат за тоа кој е собственик на таа партија. За нас многу беше битно, ние понудата ја секогаш ја имавме отворено, ја правевме кон Алијанса за албанците како партија, сакавме сите они да решат како партија да дојдат, да се приклучат кон новој блок. Сигурно не се разбрале, немаат конечна одлука, господинот Таравари се одзва на оваа покана, он веќе сме приборшуваме кон тој технички дел на декларации, подпишување за да обзнаниме и заедно уште еднашка четворицата да седнеме на иста маса и да прогласиме за коалиција меѓу четири политички партии. Најавен е конгрес на 18 февруари, точно веројатно сите анализи говорат, па и самиот Таравари вели дека на крајот најверојатно ќе треба управен суд да одлучи во чии раце ќе биде печатот, дали на Зијадин Села или на Таравари, но времето е прекусо, изборите се распишуваат во среда на 14 февруари. Останува да видиме, затоа ве прашав дали веќе го имате пресметано овој ризик дека можеби Таравари повеќе нема да биде лидер на Алтернатива, овие се нели хипотетички ситуации, што сакам да ги прокоментираме и сакам искрено да ве прашам, вообичаени се овие партиски поделби, вие сте биле дел од такви сценарија нели преку беса. Да. Но се случуваат во 12:05 за изборите, а не во 5 до 12. Се препознава ли некој сценарио, некој притисок за оваа поделба која ќе чини одредено гласачко дело? Прво, јас ви тврдам дека има еден нов моментум кај албанците, а тоа здружување на сите албански политички партии кои се во опозиција, никогаш порано се нема случано. И полека како се зголемуваше бројот на овој фронт, на овој сојуз, така се креваше еуфоријата. Кај албанците, подолго време има голем револт и волја за промена кон ДУИ. Впрочем, и ако ги видите изборните резултати, секогаш опозицијските гласови против ДУИ се повеќе отколку тие што се за ДУИ. Но затоа што не успевавме да излеземе на избори со една листа, заради донтовиот модел и заради пропорционалните листи, секогаш сме биле хендикепирани тој број на гласови да се капитализира во број на пратеници. Најеклатантен пример е 2000,
16-та, кога сите опозицијски партии има 130.000 гласа, има 10 пратеници, а ДУИ сама имаше 86.000 гласа и 10 пратеници. Овој пат, сите сме заедно, ќе одиме во една иста листа, граѓаните, албанците веќе гледаат дека тоа е победничкиот кампус и доаѓањето на Таравари е на некој начин прекршителен момент со кој веќе граѓаните од денеска да ги прашате, они веќе знаат кој е победникот. Затоа помалку ќе биде релевантно и нема да представува никаков ризик за нас печатите на една партија кај се, во кое место и, или како ќе останат. Веќе е створен моментумот и контекстот, ова е лавина која почнува веќе да се тркала. На 8 мај тоа ќе биде голем удар и сите ќе бидете изненадени од резултатот кој ќе го постигнеме во албанскиот блок, затоа што ви тврдам дека е голем револт и акумулиран за многу години, има голема потреба за промена кај албанците. Дали е компактна опозицијата? Ние, кога ќе ве видиме вака како четворка, се тоа имиња познати во јавноста, авторитети сами по себе, кои предходно имале внатре партиски во некои матични партии, нели конфликти и недоразбирања. Дали по сите прашања ви е направен консензус и дали единствено и заеднички настапувате на изборите? Сакам да ве прашам, бидејќи тука се сам и суети, сакам да кажам. Еве го имаме, Изет Меджити, вас, Касами Тетово, Таравари Гостивар, сите на некој начин сте авторитети во одредени битни етнички албански заедници, каде што доминира, нели, албанскиот етникум? Има еден моментум кој тие што го прочитаа тој моментум се наоѓаат тука и по тој основ тоа е единствениот начин како можеме да останеме заедно. Кој е тој моментум? Волјата, таа голема волја на албанците за промена. Јас првенствено со моите гласачи, со моите поддржувачи сум го прочитал овој нерв, овој аларм кој ни го пратија, кој ни го пратија албанците. Или ќе го прочиташ и ќе се однесуваш така како што народот ти налага, или ако не го прочиташ, не препознаваш што сака народот, тогаш ќе останеш на друго место. Овие четири субјекти кои денеска сме во оваа коалиција, ние го препознавме овој глас на албанците кои сакаат промена. И ние мораме, сакале или некеле, мораме да одиме до крај. За среќа на вистината, за волја на вистината, до сега имаме многу успешна соработка и најмно по сите теми кои биле отворени до сега, сме ги решавале многу брзо и хомогено. Значи, и не биле некои работи кои се така лесни. Сме ги решавале брзо, сега за сега е одлично работава. Работиме на една програма која нарекуваме Македонија 2030. Сакаме да покажеме дека оваа коалиција не се прави само за овие избори. Сакаме ние да бидеме тие кои ќе ги отварат преговорите, кои ќе ги затворат преговорите и ќе бидат тука кога ќе се зашлени Македонија во Европската Унија. Тоа е нашата цел. Сакаме навистина да покажеме дека поинаку ќе владееме, ќе бидеме во служба на нашите граѓани, нив ќе им служиме и конечно да покажеме дека албанците не се само ДУИ. Тоа што ДУИ е представено, ги представувало албанците на овој начин, тоа не е точно. Ќе видите дека има други политичари кои поинаку размислуваат, поинаку делуваат и тоа ќе биде добро за сите граѓани. Да. И за албанците вклучително, но ова ќе биде добро за сите. Кога ве прашав дали имате внатрешен коалициски консензус, да бидаме ви попрецизна, се е математика, например, од која партија, од која опција и движење, колку носители на листи ќе имате, колку пратеници, по тој нели модел пропорционален. Дали тие работи и прашања ви се решени коалициски? И на ова се надоврзувам, дали некој од вас ќе биде можеби и носител во одредени изборни единици, каде што доминира нели во гласачкото тело? Тоа што не води најмногу е нашата волја за промена и тоа што го препознавме и сослушавме гласот на народот. Тоа не води на овој процес.
Второ, јас се согласувам дека има доста сензитивни работи кои треба да се решаваат. Сепак се 4 субјекти во прашање. Види, вие да отворите проблем за листи, во самите партии има проблеми. Значи, тоа не е лесно, затоа што луѓе имаат амбиции, секој секаде се гледа, но јасно име на сите дека овој пат не се работи за решавање на нечија политичка кариера. Зборуваме за еден многу битен историски процес кој не смее да биде ризикуван од ничија суета, ниту на некој лидер, ниту на некој битен човек во нашите партии. Не сакаме никој да се чувствува понижен или не испочитуван, ама процесот е толку битен што не смееме ние да не се договориме за листите. Приоритетите да тргнете дуи од власта. Токму така. И ве прашам дали некој од вас како лидери ќе има доблест, политичка желба, моќ да се соочи со опонентите од дуи на изборните листи. Секако да, да. Значи ние сме се договориле да ние да ја понесеме одговорноста. Лидерите на политичките партии треба да ја понесат таа одговорност. Дали ќе бидеме носители, како ќе биде таа одговорност, тоа е друго прашање, но дека ние треба да го водиме овој процес, нема никакво сомневање. И дали победиле или не, ова е прашање на историски моментум. Значи, не може да се повтори овој момент друг пат. Мораме овој пат сите наши капацитети, целиот наш политички багаж, знаење, умење, работење до сега, да го вложиме сега на овие избори, сите заедно, да ги вклучиме и интелектуална фела, невладени организации. Па дури јас повикувам и македонци да не гласат овој пат. Затоа што 2016-та многу албанци, гледајќи дека приоритет број 1 е да се тргне Груевски, а затоа што тогаш албанската опозиција не беше соединета, знаете вие, околу 30-40 000 гласови се збореше дека гласа за СДСМ. Затоа што беше препознаен моментумот, тоа што е најприоритетно. Ја мислам дека денес, на овие избори, приоритет број 1 е да се победи дуи на избори. Ја, затоа мислам и повикувам сите граѓани, без разлика на нивната припадност, етничка, религиозна и партиска, да го препознаат моментумот и овој пат да гласаат за нас, затоа што не се работи за тоа кој ќе победи во албанскиот блок. Збориме за државата, за нашата иднина, за младите, за најдобрите кадри кои ни бегаат од државата, за економија, за воздух и за сите работи, за квалитет на животот, за кој гледаме дека дуи е многу длабоко метастазирана во државата, ја има заробено доста многу државата и затоа е многу битно да се ослободиме од овој момент. Дека постои проопозицијско расположение кај гласачкото тело, постои и во албанскиот кампус на гласачи и кај македонските етнички гласачи. Сите анализи покажуваат дека доколку не се случени или нешто до изборите, може се да предвидиме како ризик за разбивање на овој опозицијски фронт кај албанските партии, ако се тече по планот како што вие планирате. Анализите покажуваат дека првпат дуи ќе се соочи на терен со една сериозна конкурентска закана. Јас ве прашувам, дали ќе бидете доволна закана? Зошто велам ова? Функционери на ДУИ во ова студио вака велат. Нашите анкети покажуваат фикс 15 пратеници. Овој пат. Со самиот технички премиер сме во плюс со уште 2 пратеници. Мислам на Талат Џафери како премиер на техничката влада, не технички премиер, по дефиниција премиер на техничка влада. Со оценка дека да, се појавува опозиција некаде во албанскиот опозицијски фронт, но сите тие луѓе се деривати на ДУИ. Тоа е дефиницијата и перцепцијата, веројатно од позиција на власт мора и не може да се покаже некоја слабост. Прво, не се сите партии во опозиција деривати на ДУИ. Јас никогаш не сум бил во ДУИ и во никоја друга партија. Прв пат сум бил во политика, сум стапнал 2014-та како основач на БЕСА и после, преку тој инцидент кој ги имавме 2018-та, ја формиравме алтернатива. Значи, прво, демантирам дека тоа е точно и не треба да ги лажат граѓаните, затоа што мала држава сме и се знаеме кој каде бил, во која политичка партија и кој каде се занимава. Второ, ДУИ на неколку избори успева да победува
затоа што ги убедува граѓаните дека тие се непобедливи. И со тој клиентелизам, многу дрзок и многу исфорсиран клиентелизам, успева да ги убеди граѓаните дека они се победникот, па така околу 20 до 30% од граѓаните кои не се определени или се опозицијски, гласат за победникот. Овој феномен е добро познат кај нас. Мислам дека и вие. Воопшто, вкупното гласачко тело во Македонија е добро познат. Е, сега, они се обидуваат со ваквите флоскули, се обидуваат... Но тоа е политички оправдано, таа реторика? Да, да, да. Само ви кажувам дека тоа е пиар и они се обидуваат со оваа флоскула да го одбранат тој моментум дека тие се пак победниците. Всушност, денес, со таа нивна карта на која они инвестирале веќе 20 години, значи, победникот добива плюс 30%, овој пат 30% од тие гласачи ќе дојдат во опозиција затоа што гледа сите граѓани денес, албанци, јасно име кој е победникот во албанскиот блок. И за жал, ова ќе им се случи на ДУИ, они се плашат од овој моментум и затоа се обидуваат да се одбранат. И нормално е, легитимно е, они треба да се борат до крај, ние не викаме не, само јас повикувам тоа да биде фер и демократска борба, не, например, да не го даваат членот на ДИК, кој ни следува по закон. Од 7 члена во ДИК, сите знаат, по закон пишува дека еден следува на албанската опозиција. Они не го даваат. Зошто не го даваат? Од што се плашат? Кога не би се плашеле, или, например, фрустрацијата со Албин Курти. Значи, секој ден со сите странци зборуваат Курти, Курти, а кога он доаѓа и се среќава со нив, тоа е вред. Или, например, кога вчера, завчера беше Курти, се гледаше со социјалдемократите. Да. Па СДС кога отиде во Приштина, тоа не беше вмешување. Ама затоа што се плашат. Е, од стравот, знаете, сите знаеме дека лек нема. Добра, ама ДУИ е на релација со официјална Тирана, например. Кај албанците во Македонија, поголема симпатија ужива, два пати поголема симпатија ужива Албин Курти отколку Еди Рама. Значи, не дека Еди Рама не е популарен кај албанците, но сепак заради живење во иста држава, албанците од Македонија и Косово се врзани семејно, тоа е на некој начин иста култура, така да по-големо влијање има симпатијата на Курти кај албанците. Да, за Курти сакав посебен дел од ова интервју, од овој разговор. Па затоа сакав да ви истрошам прашањето. Имам јас за Курти повеќе прашања. Никако не може кај новинар да се истрошат прашања. Вчера имавте средба, Таравари во Гостивар. Вие како тројка, така, ка сами, вие и Меджити, да, заедно со представникот на самоопределување, тоа е практично движењето, нели, да, од Косово. Фотографијата ја видовме. Јас ве прашувам, има ли нешто конкретно договорено? Клучното прашање е секако за председателски кандидат, веројатно, да, на маса што па да, стои. Да, веќе роковите не газат, многу блиску треба да се објави тој кандидат и ние веќе ги превршуваме тие разговори. За жал, овој епилог во Алијанса траеше предолго и ние сакавме да го почекаме тој моментум да знаеме што ќе одлучи Алијанса и затоа не можевме да навлеземе и во анализа на други фигури кои затоа што сакавме заедно тоа да го решиме. Вчера разговаравме и за тоа, овие денови сигурно ќе донесеме одлука. Блиску сме, се надевам дека во текот на неделата ќе биде и јасно дека ќе имаме кандидат и кој ќе биде тој. Таравари, пред околу 2-2,5 часа во исто во вас студио кај колешката Секуловска, повторно ја отвори можноста дека можеби тој може да биде потенцијален председателски кандидат. Истиот Таравари пред една недела по средбата во Приштина, мислам кога бевте кај Курти, по завршување на средбата даде следнава изјава: не сум заинтересиран за председателски кандидат. Сега јас точно не знам баш каде е вистината, дали повторно се заинтересира сега, дали Таравари се уште во игра, бидејќи се спомнува името еве и на Чоку. Да. Кои се можните имиња? Каде ви е кругот, обсегот? И дали прво да ми одговорите, е конечно одлуката дека опозицијскиот блок оди со председателски кандидат? Да, да. Прво тоа. Да, тоа е дефинитивно. Еден кандидат ќе имаме. Кој ќе биде, овие денови ќе решиме, но дека ќе имаме кандидат е дефинитивно.
Второ, господинот Таравари, кога ние му понудивме, он не сакаше, имаше една аргументација со која он не сакаше да прикаже дека тоа би било јаболкото на раздорот. Тоа да не биде причината зашто он дошол со опозицијата. Не сакаше тоа да Да се протолкува дека од лични некои побуди и причини сака да се фаворизира себе си во овој контекст. Токму така. Но ние се убедуваме помеѓу нас дека тоа не значи дека е тоа вистина. Ние треба да видиме и да размислуваме заедно како коалиција сега. Не се работи за ниту една политичка кариера и и личен интерес, туку секој кој за кого ќе сметаме дека е битен и дека може да придонесе за зголемување на бројот на гласовите, треба да ја преземе таа одговорност. Само сакаме да дојдеме до таа точна констатација. Ако ние како коалиција одлучиме дека Африм Гаши треба да направи нешто, што било тоа, јас сум спремен, јас сум војник на таа агенда, на таа кауза денес. Не ми е битно јас кај ќе бидам поставен. Мене ми е битно да одиграм мојата улога, ако јас сум убеден дека тоа ќе е за доброто на државата, на граѓаните и за ќе придонесе за промена. Да, веројатно така да не сте само близка, нешто идеолошки ве спојува во случајов да ја соборите гладеачката дујот. Да, граѓаните не молеа да бидеме заедно. Сакаа да најдат начин како да се смени дуј. И сега мораме ние тој глас да го артикулираме и да го сослушаме и да го артикулираме до крај. Присуството на Курти како политичко влијание не е прво на овие избори кај нас, но сега станува многу актуелно, бидејќи застанува за прв пат зад опозицијски блок, кој што за прв пат го гледаме во нелибо албанскиот кампус. Каква конкретна логистика се очекува од Курти? Дали ќе има и тој свој представници на листите? Веќе има информација потврдена, ваш сопартијец еве од коалицијата кажа дека може да видиме луѓе и близки на Курти. Видете, советници негови. Да, господинот Албин Курти, тој е премиер на Косово и нормално е дека он е многу внимателен да не се протолкува ова интерферирање како вмешување во внатрешни работи. И затоа поддршката ќе биде најмногу преку поддржувачите, активистите на Албин Курти во Македонија. Значи, тоа не е нешто што доаѓа од таму. Кај албанците во Македонија, тој ужива голем респект. Еден од нив, кој е веќе член на самопределување господинот Беким Чоку, и нормално е дека со тоа што он е со нас, и е јасна пораката дека господинот Курти сака да помогне во ова промена кај албанците, тоа го бараат неговите активисти кои се од тука. Тие сакаат Курти да помогне во оваа промена. И асоциацијата е затоа што во сличен период и во сличен контекст поминуваше и Косово. ПДК, партиите произлезени од војната, беа околу 20 години на власт и така натаму. И Албин Курти беше символот за промена на тој естаблишмент. Сега се случува репризата овде кај нас и затоа неговите активисти тука сака он да покаже на некој начин поддршка за албанската опозиција. Гаши дека врие и во албанскиот блок врие. Например, едно новинарско логично прашање од средбата на Ковачевски, кој што веќе не е премиер, како лидер на СДСМ, со премиерот на Косово Курти, е дали Ковачевски и СДСМ го разубедуваат за да ве разубеди да не трчате со председателски кандидат. Ова не звучи наивно, бидејќи вашиот настап со заеднички председателски кандидат целосно може да ги смени изборните математики во сегашниот владеачки проевропски фронт. Владеачки фронт ги сметам и СДСМ и ДУИ. Тие чекаат на вас да видат како ќе постапите. Сакам да речам, очекувани ќе бидат тие притисоци, влијанија и врзва за ваше позиционирање на изборите. Но вие како опозиционери, ако сега не истрчате со председателски кандидат,
Кога ќе бидат вашите политички 5 минути? Па јасно е тоа, затоа мислам вакво барање е многу непринципиелно. Секој кој би го поставил ова прашање и би го ориентирал ова барање кон нас, тоа на прво е, на пример, несфатливо и непринципиелно. Не можете да барате, на пример, не знам, не сакам никаква споредба направам, да, за да не биде банално, но политички е неодговорно да се бара од албанската опозиција да не истакне кандидат. Прво, Албин Курти е човек кој гледате како се соочува со притисок кој му се прави него заради проблемите со Косово, со Соединените Американски држави, во односно диалогот со Србија. И он не е човек кој потпаѓа под притисок, камо ли за вакви работи, но истото он не е човек кој би правил притисок врз нас. Значи, како што не сака да му прават притисок и он не прави притисок. Ние, види, од луките ги се наши. Ние знаеме што треба да се реши овде. Ние сме свесни што правиме, во каков, со каков предизвик се соочуваме, колкава голема е битката. И ова окрупнување на опозицијата го направивме ние сами до сега. Затоа ние ќе одиме до крај. Нормално е добродојна секоја и секаква помош, но ние знаеме што правиме. Се движиме кон крајот на интервјуто. Јас за Курти имам уште некое прашање, бидејќи сакав само чисто информативно поразговаравте за тие закани од можен атентат македонското МНР, дали споделивте некоја информација? Не, не, не. Дополнително тоа што беше објавено? Не, не, не сме разговарали. Официјален Белград беше обвинет Србија, кадека има замешано прсти, па се јави Вучич и така натаму. Ме интересира некоја плюс информација. Само видовме дека Вучич е многу загрижен што Али Ахметик изгуби на избори. Тоа го прокоментиравме и навистина е чудно што за прв пат е премиер и председател на Србија да се загрижи толку многу што Али Ахмети ќе изгуби, е навистина чудно. Ова прв пат, ова е новина во овие избори. Така да, кај албанците ова ќе има голем ефект. Добро, и моето едно од последните прашања, се надевам последно, бидејќи режија ми алармира дека треба пауза да правиме за реклами, постизборни коалиции. Гаши, каков и да биде епилогот ваш, зборувам, изборен? Победнички ќе биде, ви кажам, ќе победим. Вие ќе победите, ВМРО да ПМНЕ е велат, ќе победиме. И дали ние можеме да видиме ова албанска опозиција во коалиција со ВМРО да ПМНЕ, која вели дека уставните измени вакви какви што се, нема да се случат? Прво е битно да победиме. Значи, иако сме многу убедени дека тоа ќе се случи, сепак е голема битка. Треба да луѓево после 22 години да почнат да размислат дека може нешто да има некој шифт, дека може да се смени нешто во оваа насока. Второ, ние сме подготвени прво да видиме кој ќе победи во другиот блок. Види, има се уште прашалници за тоа што се зборува за можна коалиција на ДУИ со СДСМ. Не знаеме како ќе помине тој блок и така натаму. Битно е Европскиот сојуз. Така се нарекува. За Европски фронт. Да. Се нарекува, но во што нема ништо европски, освен тоа што го прават корупција и криминал. Но како и да е, како и да се наречат, ние ќе ги почитуваме. Битно е да видиме како ќе биде епилогот на изборите. Ова е принципиелно политичко прашање, кое што и вашето гласачко тело ќе бара одговор, како што бара од ВМРО, гласачкото тело и од СДСМ. Дали е возможна коалиција со некој кој има во моментот таков став во однос на уставните измени? Уставните измени, според нели ова, се нашиот чекор за отпочнување на преговорите со Европската Унија. Може да се постави прашањето поинако. Дали може да се направи коалиција со партија која има во своите редови луѓе од црните листи, например, како што е ДУИ? Така да има... Добро, ова ќе биде, нели, се вели овие избори, ќе бидат за и против изјаснување против Европската Унија. Наш прв приоритет е интеграција на земјата во ЕУ. Ние ќе направиме се кој да победи во македонскиот блок, ќе треба да седнеме заедно, да се договориме оваа земја што побргу да ги почне преговорите реално, да ги
отвара поглавијата и што побргу да ги затвара. Тоа ќе остане приоритет во вашата агенда. Приоритет број 1 ќе биде на нашата коалиција. Имам уште прашања, не ми се исцрпени, но таков е концептот. Ќе дојдам пак. Да, мисламе дека прикратко ќе биде времето, но навистина имам уште прашања кои што политички нели не ги завршивме. Се надевам ќе ви видиме и во некоја дебата ќе организираме, да видиме избориве, нека се распишат со до среда. Па ќе искомуницираме секако, овие теми ќе бидат доста актуелни, двојни избори не чекаат, се проценува едни од потешките, па ќе видиме како ќе се одвиваат работите. Африм Гаши, лидер на Алтернатива, ви благодарам. Благодарам многу на можноста и на поканата. Почитува ни овде кратка пауза и одиме со следниот разговор во живо со Министерката за култура и подпредседател на СДСМ Бисера Костадиновска Стојчевска. Останете со нас.